Три улици во штипската населба Суитлак се постилаат со асфалт и се решава огромен долгогодишен проблем на нивните жители. Сѐ што се направи, сѐ е за добро. Поготово после толку газење кал и сѐ е добро. Секоја чест за локалната самоуправа. Добро е. Само многу маки видеме до сега. А од сега? Од сега, надевам се, со новото раководство дека ќе биде сѐ у ред. Денес фазата асфалтирање ја следеше и градоначалникот Иван Јорданов. Денес па во наредните неколку денови започнуваме со реконструкција и асфалтирање на неколку улици на неколку локации во нашиот град. Денеска сме во населба Сутлак да направиме увид на асфалтирањето на три улици во вкупна должина од 1400 метри, во вкупен износ од 3,5 милиони денари кои што ќе бидат финансирани од буџетот на општина Штип. По овие, Јорданов денес повторно најави дека во текот на оваа недела ќе започне асфалтирањето на улиците Панче Караѓозов и Личка, каде претходно ќе биде извршено преинсталирање на водоводната мрежа. А во текот на наредната недела и на оваа недела ќе продолжиме со асфалтирање на улицата Панче Караѓозов, зависно од активностите на улицата Личка, исто така ќе преминеме во фаза на асфалтирање по завршувањето на активностите со поставувањето на водоводната линија. Така да, еве да сублимирам, во наредните неколку денови продолжуваме со реконструкција, асфалтирање на улиците кои што ќе бидат приоритет од страна на локалната самоуправа, а во функција на нашите сограѓани. Паралелно со овие активности за населбите Суитлак и Каваклија се изработува и проект кој треба да го реши и водоснабдувањето.